اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. إذاً نمازوت како што кажува улемата, намазот е лек. Намазот е лек. Доказ дека намазот е лек е хадисот кој го пронесува Ибну Маџа. Во неговата книга Сунен Ибну Маџа, збирка на хадиси на Ибну Маџа, кога дојде еден човек кај пејгамбер салиллаху алейхи ве селлем. И му рече, ја Расул Аллах, инни ле еджиду ваджан фи бафнихи. Му рече, Божи пејгамбере, ја наоѓам стомашна болка. О Божи пејгамбере, имам стомашна болка. Болка во стомак. Па што ми препорачуваш? Пејгамбер салиллаху алейхи ва селлем му рече, кум фасалли фа инна сала шифа. Рече, стани и кланяй намаз, бидејќи намазот е лек. Стани и кланяй, бидејќи намазот е лек. Намазот е лек за оние души кои го прифаќаат како лек. Оние кои го прифаќаат намаз како одмор, за него намазот е одмор. Оние кои го прифаќаат намазот како тежина, тој на вистина му е тежина. Намазот е лек. И Аллах Джелле Джелалу како лек го пропиша пет пати. Сабав, полдени, кинди, акшам, јација. Не е познато дека овој лек има некои контраиндикации. Дури е пропишан и за деца. Муру ебнеакум бисала вахум ебнау саба синим. Дали пега селем, привикнувајте ги вашите деца на намаз од 7 години. Ва иза белегул ашр, ако ќе достигнат 10 години, тогаш бидете мало посериозни. Овој намаз се зема во секоја состојба. Човек кланја станат. Ако не може станат, ќе кланја седнат. Ако не може седнат, ќе кланја легнат. Ако нема абдест, вода, да зема абдест, или пак е болен, кој болеста не му дозволува да се мие со вода, тогаш ќе зема тему. Во не испаѓа, во ниту една ситуација, намазот. Пример како да е воена состојба. И да е воена состојба, Аллах Джелле Джелалу пропишал намаз. Ва иза кунте фихим, فَاقَمْتَ لَهُمُ السَّلَامُ. И кога си меѓу нив, стани намаз кланде. И затоа, овој лек, кој го зема на прописен начин, го зема на време, и со сите негови услови, мора човек да има предходно абдест и да биде чист од голема нечистотија, од гусул, за да го кланја овој намаз. И кога ќе го кланја, да занијети да се доближи до Аллах Джелле Джелалуху. Пошто вели Аллах Джелле Джелалуху, акиму сала, вату зека, варке ума ракиин. И кланјајте намаз и давајте зекат. И бидете од тоние кои му прават руку. Односно, оние кои се поклонуваат на Аллах Джелле Джелалуху. Затоа, дури денеска, во денешно време, дури најпознати светски новини, институти, Вашингтон Пост, вели, оние луѓе кои имаат молитва во нивниот живот, луѓе кои се кланјаат намаз, или се молат на нивниот начин, оние луѓе кои имаат вера и се молат на некоја виша сила, нека тие луѓе помалку добиваат ненадена смрт. Инфаркт или излив на мозок. Зошто? Бидејќи човек со намаз, тој што е намазлив, тој е смирен човек.
Znači, to mu se predava na Allah čemne čeljane. I zato i kad učenite luče, namazot je od ahiret, ne od dunja. Pa čovjek koji će vleze u namaz, vlegu u ahiret. A dunja je problemi, a ahiret je mir. Namazot je propišan kako vrska među čovjek i gospodar. Pa koja kine ta vrska, ja kine vrskata sa njegovim gospodar. Во денешно време, во еден институт во Калифорнија, во Америка, вели, во денешно време, каде постои голема криза, економска криза, луѓето ќе бидат погодени со многу болести, со стрес, со депресија, ќе се појават многу самоубиства и многу други социјални пораметувања. Во тоа време, како што денешно време, верниците многу полесно ќе ги надминуваат тие искушенија и тие проблеми, бидејќи тие се предаваат на Господарот. Тие викаат дека тоа дошло од Аллах Джелле Джелалуху и се што доаѓа добро. Наше да го примиме тоа што доаѓа од Аллах Джелле Джелалуху.